Денешната средба значи промовирање на еден грандиозен општински проект, односно започнување на активности во рамките на еден нов концепт во рамките на социјалната сфера или активности кои што ќе значат унапредување или подигнување на квалитетот на живот на ранливите категории на граѓани, заради обединување или во рамките на еден нов систематски пристап, изнаоѓање на решенија за сите можни проблеми кои што го оптоваруваат секојдневието на ранливите категории на граѓани, во тој контекст потврдување или изработка на една анализа која што ќе ни ја даде точно реалната слика за сите проблеми кои што ги имаме во моментот, односно ќе ни даде слика за она што досега го имаме направено, имајќи во предвид дека Општина Струмица доста работеше во сферата на социјалната заштита, но сепак работеше изолирано во рамките на соодветни или поединечни општински активности или проекти, меѓутоа сега започнуваме нов концепт, каде што сите заедно обединети ќе ги утврдиме сите проблеми, во тој контекст ќе ги исприоритизираме со една единствена цел и на прав и вистински начин да ги испланираме, односно финансиски да ги избуџетираме, за да може да ги утврдиме соодветните извори на финансирање. Дали ќе бидат дел од буџетот на Општина Струмица, дали ќе бидат од други извори на финансирање, дали ќе бидат од меѓународни извори на финансирање, меѓутоа тоа да биде ставено во една рамка која што ќе ни даде можност во наредните 5 години точно утврдената активност по приоритет да биде и реализирана, да имаме во целост 100-постотна реализација. Овој концепт или очекуваните резултати кои што ги очекуваме да ни го дадат спроведувањето на овие активности во рамките на овој концепт, верувам дека ќе бидат резултати кои што ќе потврдуваат повторно Општина Струмица да биде прва во државата, како впрочем и досега, па дури да биде препознаена и во регионот, имајќи во предвид дека Општина Струмица преку Одделението за локален економски развој реализираше доста активности и проекти во рамките на своите програми како надлежности, во тој контекст црпеше и меѓународни искуства. До овој момент изградивме капацитети да започнеме еден таков сериозен проект, кој што, ете, со едно име, кое што значи или ќе не потврди како Струмица грижлив град, навистина ќе се покажеме дека општина сме која што се грижи за животот и квалитетот на граѓаните на општина Струмица. Во тој контекст, значи, таквата стратегија и акциски план или платформа за унапредување на животот и квалитетот на граѓаните на општина Струмица, ќе побараме доверба и од Советот на општина Струмица, за да самиот буџет кој што ќе биде искреиран, биде усвоен и биде ставен на располагање на реализација на сите овие активности. Во тој контекст, на денешната средба започнуваме со првичната воведна консултација или координација во смисла на започнување на обединувањето на сите целни групи кои што се третираат како ранливи категории на граѓани. Во тој контекст, во понатамошните активности кои што следуваат, ќе биде избрано, значи, или именувано координативно тело, кое што ќе биде задолжено, значи, за реализација на соодветните активности и во тој контекст работни групи кои што ќе работат директно на идентификација на проблемите, во тој контекст и приоритизација на проблемите, а секако и понатамошна реализација на сите овие активности. Значи, денеска сме собрани не само граѓанскиот сектор, кои што работат во областа на социјалната сфера или третираат посебни области или посебни целни групи, но тука се, значи, и сите релевантни чинители кои што се дел и од централната власт, и од локалната власт, и секако други заинтересирани страни. Секое искуство, секое укажување за нас ќе значи мотив за она што значи вистинско спроведување на овој концепт Струмица грижлив град.